Две години дружење, учење, стекнување нови навики. Дневниот центар за децата со посебни потреби од Струмица денес прослави две години од своето постоење. Дечињата пресреќни ги пречекаа гостите, а на штанд беа изложени предмети изработени од нивните вредни рачиња. Сите земаа по едно за спомен, а за возврат оставаа парични средства кои ќе бидат наменети токму за нивниот втор дом, дневниот центар. Радоста не можеа да ја сокријат ниту родителите. Според нив, ваков центар и беше повеќе од потребен на Струмица. Знаеме дека, нели, децата после завршувањето на образованието нема каде да одат и во летните периоди нема други активности децата со посебни потреби кои што би можеле да ги посетуваат. И затоа родителите кои што се со работни обврски, кои што мора да одат на работа, ова е едноставно наша средина каде што можеме да ги оставиме децата и да бидат згрижени наутро од 8 часот до 14 часот. Тука се згрижени со јадење, со дефектолог кои што работат истовремено, значи имаат активности, се дружат меѓусебно и мислам дека се многу среќни. Година со година дневниот центар ќе се надоградува и мислам дека со текот на годините ќе биде тоа што на ниво на Европа претставува дневните центри. Во посета на дневниот центар беше и директорот на Меѓуопштинскиот центар за социјални работи од Струмица, Кирил Поптрајков. Според него, дневниот центар досега успешно работи, а во иднина, доколку се во можност, планираат истиот да се прошири. Сакам да истакнам дека за овие две години сите оние детски болести кои дневниот центар во моментот ги покажа, заедно со помош на Министерството за труд и социјална политика, вработените, родителите, па и самите деца корисници на услугите на дневниот центар, успеваме да ги надминеме, така да денес можеме да кажеме после две години дека дневниот центар навистина функционира и е втор дом за овие деца и младинци со посебни потреби. Во моментот згрижуваме деца само кои гравитираат на подрачјето на општина Струмица, доколку се обезбедат финансиски средства во делот на превоз на овие деца, размислуваме и другите општини кои гравитираат кон општина Струмица да ги вклучиме во проектот на дневен центар за деца со посебни потреби. Засега дневниот центар за деца со посебни потреби од Струмица го посетуваат 10 дечиња. Во Република Македонија отворени се и функционираат 25 дневни центри за деца со умерени и тешки пречки во менталниот развој.